Ако Европскиот парламент не определи датум за почнување на преговори со Македонија, Унијата ќе го казни најпозитивниот пример на Балканот. Премиерот Зоран Заев со нова предупредувачка порака до европските челници во пресрет на одлуката за интеграциите на земјава. Децидене дека македонците ќе ги надминат негативните емоции околу преспанскиот договор, кога ќе ги видат придобивките од истиот. Очекува дете. Добри вести со нова енергија и нов живот. Малата земја од Балканот стои исправено и гордо пред членките на Обединетите нации, бидејќи ја знае и чувствува целосната подршка на своите соседи, кои јасно и гласно ја изразуваат. Ова дефинитивно е нов Балкан. Балкан на 21. век. За екс-американскиот помошник државен секретар Вес Мичел, Македонија е позитивниот пример кој треба да се награди. Предупреди дека ако земјите од регионот не станат дел од Европската Унија, нешто друго ќе ја пополни таа празнина, без оглед дали тоа ќе бидат Русија и Кина или нови етнички судири. Ова е една модерна визија на западниот Балкан, која за жал е доведена во прашање со новите геополитички и економски аспирации на Русија и Кина. Русија ги има своите раце врз Балканот уште од 18. век, за да воспостави една економска контрола и доминација на целиот регион, се до Црното море. Фактички, доминацијата врз регионот ја покажува незината доминација. За потписникот на договорот од Нивици, екс-грчкиот премиер Ципрас, датумот за преговори ќе биде силна порака за регионот. Остро кон европските челници, побара да престанат со интровертноста, оти Македонија е кредибилен партнер за Европската Унија. Овој договор покажува дека државата е еден кредибилен партнер за Европската Унија и Европската Унија треба да одобри датум за преговори на следниот состанок на Европскиот Совет. Европската Унија мора да прекине со својата национална интровертност, мора да продолжи да промовира мир и стабилност во незиното соседство. Сите поранешни функционери денеска на самитот во Организација на Економист дадоа пофалби дека преку промената на името Македонија како обврска од преспанскиот договор бил затворен децениски проблем на Западниот Балкан. Пофалби за спроведеното на адреса на Македонија стигна и од актуелниот подпредседател на Европскиот парламент, но тоа ни оддалеку не значеше гаранција дека земјите членки за 20 дена ќе определат датум за преговори.